Штипскиот регионален училишен центар Коле Нехтенин се подготвува да биде домаќин на државниот натпревар „Лидер на струка“, во кој ќе учествуваат учениците од сите угостителски струки во земјава. Е, во близина сега во месец декември очекуваме, односно планираме да организираме натпревар „Лидер на струка“, кој што се организира од страна на Министерство за образование и наука. Ова е пета година по ред, така да оваа година ние ќе бидеме домаќини за организирањето на овој натпревар. Во меѓувреме, учениците од струката готвачи од два меѓународни натпревари кои се одржаа во Босна и Херцеговина и во Струмица се вратија со бронзени и златни медали. Јас и мојот соученик Андре Коцев освоивме награда во Коњиш Фуд Фест, кој се одржа на 3 и 4 октомври. Тој беше меѓународен турнир во кој присуствува сите земји од бивша Југославија. Во него приготвувавме национални јадења од јагнешко месо и пастрмка. Во дисциплината Црн бокс ние приготвувавме пастрмка и комбиниравме со две парчиња филе и едно парче роловано. Требаше ли да освоите повисока награда? Требаше. Додека на меѓународниот натпревар во Струмица во трите дисциплини, учениците во кои учествувале добиле златен медал. Да, златен медал. Тоа беше добар натпревар. Учествуваа многу учесници од различни земји. Натпреварот се одржуваше многу добро, организацијата беше супер. Продуктите за приготовка ги носевме од дома, така речено. Јас учествував на натпреварот во Струмица, а на овој натпревар јас подготвував паста со морски плодови и ракчиња. Беше голема гордост и чест да се учествува на овој натпревар. Најмногу се внимаваше на хигиената, на декорацијата и на начинот на подготвување на јадењето. Учениците се задоволни што нивното училиште стои зад нив, а резултатите кои ги покажуваат се резултат на секојдневната практична настава која ја имаат во угостителските кабинети.